Здраво, мои претплатници, се извинувам што немаше видео. Се заебавам, јас сум Кико. И здраво, мои претплатници, здраво на сите што не се мои претплатници, добродојдовте во денешното видео. Леле, зашто свртев ротација, вака нонстоп онде гледам, место онде да гледам. Не може. Моето најглупо интро, но не знам зашто го кажав, после толку време пак снимам, после толку време, после две недели, многу сум возбуден. Не знам како да го крстам ово видео, пошто не знам дали биде како story time или брукачки ситуации и не знам зашто секој период од годината го снимам ова, пошто изгледа немам добри идеи. Ама битно гледам да биде интересно и гледам да биде што највише кринж. Ја мислам дека покринж од моите видеа и од моите серијали нема, ама нема веза, мислам, битно е да се брука, знаеш, да се насмееме нешто као, ха, да, не, да не се насмееме. И не ви кажав ништо све, не, нема ви кажав. Сега да го најдам дресот, ти не знам дали знаеш за дешавка, Кико не знам дали знае. Не. Сега ќе најдам мој и одма. А видам, не, брат, тука мислам дека ми беше дресот. Чекај, немој да ми кажеш дека ќе го кажеш тоа. Да. Леле, Тео. Е, на него пишува Тео, ова беше деновите кој игра фудбал. Те точно ќе те фукна, не? Значи, ќе облечам дресот за да има ефект. Па точен ми е. Како не? Нема веза. Ја, брат, нели ми се почна да зборам, не знам од кај да почнам, леле, брат, ќе пукнам ова, знаеш колку ми. Пред е околу 10, кој бе 10 и више има години. Вака, значи, многу бевме мали, јас и еден, не е битно. Ќе се исклучи, гледај таму. Значи, беше фората као, дај, као, идеме по девојки, знаеш, едно друго, шема тајм. Леле, брат, колку е глупо, еј. Не можам, брат, како да го кажам ова. Значи, Кико ше толку ме дотепува, зашто он кринџа позади, нема веза. Значи, не е Кико приказна, не е Кико. Не е Кико. Седиме така еден ден, не знам, си игравме нешто, као така, као помали. Он ми вика: „Бе, брат, сакаш да идеме по женски?“ Како, он има девојка, и јас имам девојка, мисли, саѓале нешто ќе имаме девојки. Кринџата, знам. Ми вика: „Ајде, брат, ќе идеме кај нив дома и после тоа како ќе искочиме со нив.“ И он ми вика: „Ајде, иди, спреми се дома, ја ќе идам да се спремам и ќе одиме.“ И знам дека беше летно време, како што може да видите, ја ова го носам. Отидов до дома, буквално, брат, не се ни спремив ништо, бев по дрес. Земав само донде се нашприца со парфем и сега со парфемот се нашприца све една друга, знаете, и излагам надвор. И како одам, одам, одам низ двор, ја гледам мама како прска со цревото низ двор. Како ја поминувам мама и само прави мама: „Петар, врати се, што си се нашприца волку?“ „Ништо, мамо, ќе идеме со тој, тој да си играме.“ Колку е детска приказна. И сега, за да не отидеме по главен пат од нашето мало, ние одиме по скратен пат. Зашо? За да не не фатат, зашо ќе биде глупо. И на пола пат одим, одим и он застанува. Ко не можам, ко не ми се иде мене. Ништо, вака ќе направиме. Преку ден не можам јас да дојдам. Значи, ова што го кажам е 100% вистина. Значи, ништо не измислам. Све памтам, толку ми е кринж, што буквално не знам зашто сум тука пред камера и го зборувам. Ми вика: „Ќе идеме навечер, у 3 сат, ќе ги земеме женските и ќе одиме у град.“ Како е тоа у град и каде било тоа? Идам дома, беше околу 8 сат, така нешто, дури сат памтам, брат, од толку што сега некој ќе рече: „Е, Теомен, ти лажеш, е.“ Не, брат, стварно све памтам, буквално знам се што се дешаваше, дури буквално знам кога ќе излезевме, дури што ќе купам. Чале остави ми сабајле пари, 30 денари, за да излеземе со девојка ми. 15 за сокче за мене, ја да, ќе оставам 15 за сокче, не за саќаш. Така, кринџој. Викам на моите да ме разбудат у 3 сат, кога ќе одат на работа, а моите не ни одат у 3 сат на работа, ама нема везе, зашто би ме разбудиле у 3, и они само ми се насмеа, а мислам, убаво ми се насмеа. Станувам сабајле, не ме разбудиле. И ја изнервирана, моите: „Зашто не сте ме разбудиле?“ Кажи тоа, тој да го кажи го. Па не можам, глупо ми е. Ја стаил аларм. Да го кажам ја сега. Ама направи го гласот така, знаеш, о, гледај анонимните што се. Значи, станал у 3 сат дечкото, му ѕвонел алармот, по алармот слушнала и мајка му дека станува и се зачудила кој што би барал у 3 сат на алармот, знаеш. И станува дечко, почнува со облака и доаѓа мајка му и погоди шо: „Што преш ме говедо? Што си станал толку рано?“ „Абе, ќе идеме со Тодорче по женски.“ Замисли, стануваш, брат, у 3 сат, твоите те рашлапуваат и легнуваш. Глупо ми е, брат, толку ми е глупо, брат, шо. Не отидовте по женски. Па не отидовме по женски, шо ти кажам? Абе, он ако дошол, нема да има гајле. Ќе ме разбудел мене и ќе сме иделе. Ама, брат, значи, Која ми била логиката, сум станал у 3 сат? Не, не, битно, ова ќе оставиш како на крај на видео. Чија идеја беше? Океј, знаеме дека е тоа. Не. Фала ви што го гледавте ова видео, се надам дека ви се допадна, се надам дека уживавте. Имате тука Инстаграм од мене, Теомен9, и од Христијан. Абе, не ми го дај, не, не, не. Не, Инстаграм. Чекај, ма. Тоа би било тоа, дечки, за ова. Стиснете лајк, стиснете сабскрајб. Знам што ме немаше волку време, сега идеме многу јако, сега ќе ме остават на полагање, ќе биде многу јако. Професоре, ако гледате ова видео.